Во новата учебна 2026/2027 година досега се запишани околу 14.500 првачиња. Но бројката не е конечна, бидејќи уписот на учениците кои го пропуштиле рокот ќе трае до крајот на септември. Оваа година се запишани околу 14.500, но потенцирам дека не е дефинитивна бројката, затоа што веќе кажав, во тек на целиот месец август и во тек на цел месец септември ние дополнително запишуваме првачиња кои закасниле на повикот за упис во прво одделение. Министерката за образование Весна Јаневска информираше дека учебниците за учениците се дистрибуирани и веќе се наоѓаат во училиштата. Учебниците се веќе дистрибуирани и се наоѓаат во училиштата. За прв пат годинава ние го имаме тоа завршено многу порано, пред почетокот на учебната година. Во меѓувреме, продолжува и оптимизацијата на училишната мрежа. Како дел од реорганизацијата и воведување едносменска настава, се очекува природно да бидат затворени 26 рурални училишта во кои нема запишано првачиња и има многу мал број ученици. Што ќе се случи со училиштата кои немаат ученици, ќе бидат природно затворени. Оваа година очекуваме да завршиме со бројка од 26 затворени рурални училишта во кои нема упис.